се со цел да одредени членови, видни функционери на ВМРО ДПМН, дојдат на нелегален начин до средства, кои што потоа средства биле употребувани во фалсификување на изборите, при тоа што средства да ги користеле за корумпирање на гласачите. И не случајно, специјалното јавно обвинителство покрена обвинение против повеќе членови од извршниот комитет за злосторничко здружување, кое што имало за цел да врши уцени, закани, рекет, изборни манипулации и при тоа вршеле притисок врз јавната администрација, граѓаните и така натака, се со цел да ги фалсификуваат изборите, а крајната цел била да опстанат на власт. И бидејќи гледам има одредена реакција од претениците, заборавите се ова што јас го говорам како пратеник од опозицијата. Извештајот на Европската комисија, особено извештајот на Прибе, е многу јасен и дециден. И во интерес на јавноста, само сакам да прочитам еден дел како подкрепа за целата оваа моја дискусија, зошто председателот на антикорупцијската комисија Ѓорги Сламков добро си ја одработил работата во корист на ВМРО ДПМН и сега истата таја партија го наградува во една друга комисија, која што веројатно тамо исто така треба тој послушнички однос или поданички однос кон врвот на партијата да го продолжи. Цитирам, во извештајот на Прибе, почитувани граѓани, многу јасно и прецизно е цитирано или е нотирано дека, цитирам, очигледна директна вмешаност на високи владени и партиски функционери во нелегални активности, вклучително изборни измами, корупција, злоупотреба на власт и овластување, конфликт на интереси, уцени, притисок возработени во јавниот сектор да гласаат за владеачката партија. Она што е важно, а кое што упатува на послушничкиот однос на Ѓорги Сламков како председател на антикорупцијската комисија, е следната забелешка во Прибе, во извештајот на Прибе. Тешки прекршувања во процедурите за јавни набавки со цел добивање на недозволен профит. Што е тоа што Ѓорги Сламков го работел, а тоа било тивко? Една иницијатива, дали се сеќавате, или на една пресконференција, дека овој председател со тој состав на антикорупцијската комисија излегол на пресконференција и во јавност. И не соопштил дека антикорупцијската комисија покренала одредена постапка врз база, еве на допрен глас, еве во делот на рекламната кампања. Во неговиот период, владата на Република Македонија, ничим изазваним, инвестира 1.700.000 евра за 3 рекламни пропаганди. Во неговиот период. И при тоа имаше широка дебата во јавноста. Особено луѓе кои што експерти се од таа област и укажуваја дека постои одредено сомневање дека преку овие 3 владени реклами, кои што немаат никаков општествен интерес, се перат огромни средства на пари. 1.700.000 евра за 3 владени кампањи. И при тоа, овој господин молчи, ништо не кажува, не закажува пресконференција, ниту пак имал желба по допрен глас нешто да направи. И затоа велам, не знам каде ги наоѓате овие луѓе со вакви, еве да кажам, сјајни, брилјантни биографии, да бидат такви послушници и поданици на партијата на власт. Може да замислам овој човек, слушајќи ги бомбите на опозицијата, какви све не закани уцени имал можност да добие, а се со цел да биде оваков партиски послушник. И затоа ние нема да го поддржиме, затоа што не тивко. Антикорупцијската комисија треба да работи јавно и транспарентно и да работи согласно законот.